Да почнеме со убиството, последното убиство на Мартин Јанушев, се уште не е најден убиецот. Имате ли прво нови детали од истрагата? Прво сакам да кажам дека Министерството за внатрешни работи мора да функционира и мора да се грижи за безбедноста на граѓаните, со тоа да биде во фокус на вниманието секојдневно. И навистина мора да посветиме многу внимание да функционирањето биде превентивно, да изградиме еден партнерски однос со заедницата, со граѓаните на Република Македонија, се со цел да имаме и по-безбедна држава. Нормално дека се случуваат секојдневно настани, еден од тие настани кои што се случи беше и убиството на Мартин Јанушев. Ние информиравме дека имаме докази кои што се цврсти, непобитни докази, дека неговиот убиец е ФС, лицето. Тоа не е достапно во моментот, за него се трага, македонската полиција работи. Но споминавте предходно дека имате индиции каде се наоѓа, се уште не сте го. Значи, имаме индиции, врз основа на тие индиции, информации кои што ги имаме, работиме, се со цел да на крајот резултираме со успех и лицето да биде доведено, изведено пред лицето на правдата. Тогаш ќе ги дознаеме, може би, мотивите, врз основа на кои што е направено ова убиство. Сега не се знаат? Ние сега анализираме многу докази кои што беа најдени на местото на извршувањето на убиството, вештачејќи ги мобилните телефони кои што се користени. Знаете дека таму се пронајде и еден пиштол кој што беше на местото на убиството, се испостави дека пиштолот е од извршено кривично дело, значи нелегален пиштол, не е пиштол кој што припаѓа на татко му или на било кој член на неговото семејство, и според нашите сознанија е пиштол кој што го имал убиениот сега во него веќе подолго време во нас. Во кое кривично дело е пиштолот? Имало, значи, предходно извршено кривично дело, кражба во населба Козле, на тој пиштол, врз основа на увидот и вештачењето кое што е направено, е констатирано, но дека тој пиштол е од таа кражба. Тоа значи дека е нелегален пиштол кој што го поседувал убиениот, и според сознанијата, информациите кои што ги добиваме од сведоците, е дека бил во него повеќе време. Исто така, обезведени се сите камери и сите снимки по траекторијата на движењето на убиецот. Преку 30 лица се сослушани, 35 лица се сослушани во таа постапка која што беше, се со цел да дојдеме до информации, да ги потврдиме информациите кои што ги имаме, да имаме непобитни докази, и во консултации цело време нели со обвинител, бидејќи обвинителот ја води целата таа постапка. Поднесена е кривичната пријава и ние очекуваме навистина тие информации, индиции кои што ги имаме за тоа каде би може да се наоѓа ова лице, да го обезбедиме и да продолжиме со постапката понатаму со целосно расчистување на овој случај. Оружјето со кое што е извршено убиството не е најдено. Оружјето да, со кое што е извршено убиството не е најдено, бидејќи ова е, реков, оружје кое што го носил според сознанието убиениот. Како е можно да избега сторителот на убиството? Дали МВР еве има одговорност за тоа? Видете, ние апсолутно Министерството за внатрешни работи има постапено на соодветен начин врз основа на процедурите веднаш после случувањето на ова убиство. Сите постапки се превземени по наредба на јавниот обвинител, бидејќи целиот тој процес го води јавното обвинителство. Ние навистина во тој период нема ниту еден пропуст од страна на македонската полиција кој што се однесува на извршувањето на увидот и на преземањето на сите мерки за обезбедувањето на доказите. Меѓутоа, лицето не беше достапно во тој момент, бидејќи и според сознанијата кои што ги имаме, значи тој се оддалечува од местото на настанот. Сега, текот на истрагата треба да ги покаже сите елементи и детали во однос на случајот, дали бил сам, дали му помогнал некој кој што го чекал, кој што му давал подршка и така натаму, меѓутоа тоа е во фаза на
истрага, комплетирање, сето тоа кога ќе се склопи, кога ќе го обезведиме лицето, ќе можеме да ги констатираме, односно да го сложиме целиот тој мозаик. Рековте мобилните телефони дека се вештачат, преписките, има ли некои преписки кои што укажуваат за мотивите? Секако дека вештачењето на мобилниот телефон на убиениот ќе одговорат на дел од прашањата, меѓутоа тоа се детали за кои што ја не можам во овој момент да ги споделувам со јавноста, бидејќи сепак се работи за истражна постапка. Меѓутоа е важно дека се доаѓа до информации, се доаѓа до податоци кои што одат во прилог на истрагата. Долго, подолго време ви требаше за да излезете во јавноста за овој случај. Тоа беше една критика упатена во тој период до Министерството, па се јавиа и многу информации во јавноста. На социјалните мрежи се појави личност која што тврди дека е чичко на лицето ФС која што се сумничи за убиството и која што на социјалните мрежи вели го повикува да се врати назад ФС пред МВР, воопшто да објави дека тоа е лицето кое што го извршило убиството, но исто така посочува извесен Раде за кој што вели да го ослободи ФС од заложништвото, алудирајќи на сето тоа дека може би тоа е нарачателот. Има ли нарачател? Видете, значи, јас апсолутно ниту Министерство за внатрешни работи ние не можеме да се подведеме под коментари кои што ги имаме во јавноста, истапување на поединци, изнесување на мислења. Министерството за внатрешни работи, заедно со јавното обвинителство, бидејќи работата извршуваме по налог на јавното обвинителство и врз основа на прописите, треба да се темелат на докази кои што ги имаме. И потврдувањето на доказите е главната причина за која што требаше временски период во кој што ние ќе обезбедиме непобитни докази за тоа кој го извршил убиството врз Мартин Јанушев. Затоа требаше да бидат испитани сите тие 35 лица кои што беа и дадо исказ во полициските станици, треба да се обезбедат сите, треба да се обезбедат сите снимки од камерите кои што се и од камерите кои што ги поседува Министерството за внатрешни работи, меѓутоа и од другите објекти во неспосредна брзина, непосредните очевидци кои што били така натаму. Се употребени сите мерки кои што значат утврдување на тие непобитни докази и во моментот кога тоа се заврши во рамките на обвинителството на соодветен начин се утврди овие непобитни докази, тога се поднесе и кривичната пријава против лицето ФС, бидејќи се потврди недвосмислено дека тој го изврши убиството како единствено лице кое што го врши убиството врз Мартин Јанушев. Релациите кои што постојат и дали постојат, тоа ќе го каже истрагата и анализата на сите податоци кои што се добиваат во текот на ова истрага. Не само на ова лице, дали има поврзаност со други лица, дали има со правни лица и така натаму, сето тоа ќе биде докажено во една постапка, меѓутоа обезбедувањето на лицето ќе покаже и за мотивите кои што биле за извршувањето на дали на во овој случај ја проверувавте и агенцијата Омерта? Јас веќе најавив дека ние правиме низа на проверки кои што се имаат врз агенциите за обезбедување. Не дека ова е поводот кој што го направивме, односно кој што ни дава можност нели да вршиме проверки. Меѓутоа, имајќи во предвид дека лицето ФС, кој што било на издржување на казна затвор, било ангажирано да работи во оваа агенција Омерта, фрла нови моменти во однос на ова истрага во која што треба се движи. Затоа и во јавноста се спомнува агенцијата Гепард, односно нејзината подружница Омерта, зошто ова лице било повикано да обавува одедени работи во нивно име и така натаму, додека се наоѓа на издржувањето на казната затвор. Сето тоа мора да биде проверено и затоа во овој дел ова агенција се прават, нели, проверки, меѓутоа се прават и корелации во однос на извршеното убиство. Инаку, генерално, проверките се прават во сите агенции и ќе продолжат да се прават понатаму, бидејќи за нас е многу важно. Ако сакаме да ја зачуваме јавната безбедност во Република Македонија, тогаш треба сите чинители на јавната безбедност да се вклучиме заеднички и да го подигнеме нивото професионалноста и на тој начин да
се гарантира таа безбедност. За агенцијата, малку подоцна, поопширно ќе зборувам, уште едно прашање за овој случај, бидејќи ве обвинуваат од ВМРО ДПМН, доби политичка димензија случајот, ве обвинуваат дека го штитите, односно власта, највисоките врвови во власта го штитат практично и убиецот и нарачателот и затоа тие се уште се на слобода. Па видите, прво сакам овие обвинувања да ги наречам, не знам, искази, изјави кои што ги даваат од дневно политички цели, да ги отфрлам со индигнација. И тоа е една лага која што сака да се пласира во јавноста. Ние сме сведоци во изминатиот период дека опозицијата предводена од ВМРО-ДПМН во изминатиот период најдобро пласира лажни вести. Меѓутоа тоа не е само сега, тоа беше и во моменти кога беше и влада во Република Македонија. Пласирањето на лажни вести, спинови во јавноста, популистичките настапи значеа дека оваа партија или таа влада се одржуваше 11 години на власт. Сега истиот метод од опозиција го применуваат со ширење на лажни вести, дури и во едни вакви случаи. Апсолутно мислам дека лица кои што го крие убиството на Мартин Нешковски во Република Македонија, лица кои што правеа се да заштитат одредени луѓе кои што учествувале во убиството на Мартин Нешковски, немаат никаков кредибилитет да обвинуваат било кого. Треба едноставно да се срамат од постапките кои што ги направиле и од тоа како го срушиле системот за да не може да функционира. Апсолутно не е точно. Ниту се штити било кој, ниту ќе се штити во иднина. Заради тоа што оваа влада, премиерот Зоран Заев, сме решени да се избориме до крај против криминалот и корупцијата и тука апсолутно немаме ниту еден момент двоумење или мислење за тоа за кого се работи. Секој еден во оваа држава мора да одговара за своите постапки, за своите злодела кои што ги има, без разлика кој е, од каде доаѓа и со кого е близок. Знам дека и поврзаноста произлегува од тоа што оваа агенција која што споменувате е формирана 20 дена после формирањето на владата на 21 јуни годинава. Па... Значи оваа агенција, прво, оваа агенција е подружница од една агенција која што е предходно формирана. Значи, ГЕПАРД е формирана како, односно ОМЕРТА е формирана како подружница на ГЕПАРД. И легитимни се сите тие размислувања кои што се во јавност. Легитимни се сите прашања кои што се поставуваат. Јас апсолутно не ги спорам прашањата и нивната легитимност дали тие требало да бидат поставени. Да, треба да бидат поставени, меѓутоа работа на институциите на системот е да ги спроведат тие поставени прашања, да ги анализираат и да дадат одговори во јавноста. Ние за секој од тие прашања кои што се поставуваат во јавноста анализираме, излегуваме со одговор во моменти кога ќе имаме непобитни докази. Затоа што, знаете, многу е лошо да излегувате во јавност и одговарате на одредени прашања без да имате утврдени факти и аргументи. Тогаш, ние нема да бидеме Министерство за внатрешни работи, нема да бидеме институции во кои што граѓаните треба да веруваат. Институциите мора да работат врз основа на докази и на сознание кои што се потврдени.